Започнува Актуелна тера. Еве ги вестите на денот. Понеделник на седница на Совет за одлука за овластување за продажба на доминантен пакет акции на ФК Пелистер. Собрани потписите за иницијативата „Чист воздух во Битола“. СДСМ за тутунот. Се работи на улица Широка. Земјотрес со јачина од 4,3 степени според Рихтеровата скала на длабочина од 10 километри со епицентар во Грција, попладнево е почувствуван и во Битола. Земјотресот се случи околу 14 часот и 30 минути и ги вознемири граѓаните на Битола и околината. Епицентарот на земјотресот се наоѓа 32 километри јужно од Битола и 140 километри од Скопје. В понеделник на седница на Совет ќе се носи одлука за давање согласност за продажба на акциите на фудбалскиот клуб Пелистер. Оливера Михајловска. В понеделник Битолскиот совет ќе ја одржи 24-тата седница со девет точки на дневен ред. Првата точка по која ќе се дискутира е одлука за овластување на градоначалникот на општина Битола за продажба на доминантен пакет на акции во сопственост на општина Битола во Друштво за спортски дејности Фудбалски клуб Пелистер АД Битола. Според членот 1 во одлуката се утврдува право за продажба на доминантен пакет на акции на општина Битола во АД ФК Пелистер, запишани во Централниот депозитар за хартии од вредност како 250 акции во вредност од 25.000 евра, односно 1 537 500 денари. Во вториот член се вели: поради неуспешноста на постапките за продажба на акциите спроведени согласно одлука за продажба на акции во сопственост на општина Битола во Друштво за спортски дејности Фудбалски клуб Пелистер АД Битола, донесена од Советот на општина Битола на 30 мај 2014 година, се овластува градоначалникот на општина Битола да изврши евалуација на алтернативни понуди пристигнати во архивата на општината до 12 септември оваа година и склучи договор со најповолниот понудувач, имајќи ги предвид следниве критериуми: минимален рок на стопанисување со клубот од 5 години, износ на средства кои се обврзува да ги инвестира, стабилен развој на фудбалскиот спорт на подрачјето на општината, гаранции за висок пласман во Првата фудбалска лига, можност за материјално-финансиска соработка, менаџирање и поддршка на други спортски екипи од највисок ранг на натпревари во Република Македонија на подрачје на општина Битола. Членот 3 предвидува: по спроведената постапка, Советот на општина Битола на предлог на градоначалникот на општина Битола ќе донесе одлука за продажба на акции во определен број и вредност, а согласно спроведената постапка за евалуација од членот 2 од оваа одлука. Оваа одлука влегува во сила со денот на објавување во Службен гласник на општина Битола. Денеска започнаа градежните зафати на улицата Широка. Вкупниот проект изнесува 30 милиони денари. Маја Погоевска. На улицата Широка во Битола денес започнаа инфраструктурните активности со кои на оваа улица ќе биде поставена нова канализациона мрежа во должина од 700 метри, како и нова водоводна мрежа. Ова е исто така по барање на граѓаните од овој дел. Ова е многу специфично место од повеќе аспекти и решивме тука навистина повеќе да се посветиме. Значи, знаете дека има еден подпорен зид за кој што изготвуваме еден проект кој што се надевам дека идниот период кога ќе биде завршен, ќе најдеме начин и подпорниот зид да го направиме. Значи, навистина им е потребен. А денеска работиме на поставување на канализацијата, идниот период и на водоводната мрежа и коловоз. Значи, канализацијата е некаде во вредност од над 6 милиони денари, а водоводната мрежа над 4 милиони денари, а вкупниот проект со се асфалтирање на крајот, кој ќе се постави коловозот, е околу 30 милиони денари. Се започнува секогаш се со канализацијата, затоа што ние копаме најдлабоко и поставуваме нашите, значи, системи. Овде ќе правиме канализација во должина од околу 700 метри, 500 метра е главниот цевковод кој ќе пуштиме и три краци од околу 200 метри, значи се нас околу 700 метри. Истакна градоначалникот дека околу 6 милиони 300 инвестицијата. Важно е да се каже дека во овој дел, значи, најголем проблем воопшто на Бајро се канализационите системи и во таа смисла, значи, општината секоја година се повеќе средства вложува во тој дел и на тој начин, значи, успеваме да обезбедиме подобро место за живење на граѓаните и во овој дел на Битола. На овој начин, вклучувајќи ги и досега преземените активности, значително се решаваат проблемите на жителите од урбаната заедница Тодор Ангелевски. Направена е една, да речам, улица малце специфична, крајот на Христијан Карпош на излезот на кај Кркардаш, со Големи маки е направена и е голема благодарност за тие луѓе што живеат таму. Моментално се работи на улица Работничка, се клава потпорен зид и други градежни работи што треба да се прават. Значи, како што кажа градоначалникот, директорот на Нискоградба, овие горчливи проблеми, како што беа овај зидо и другите потпорни зидои, ќе бидат решени. Значи, кај нас досега соработката е на едно високо ниво. Откако сѐ ќе биде завршено, улицата ќе се асфалтира. Потребниот број на потписи за граѓанската иницијатива „Битола сака чист воздух“, иницијаторите денеска рекоа дека ќе ги достават до градоначалникот на Битола Владимир Талески и дека очекуваат тој на наредната седница на Советот на општина Битола да ја постави како точка на дневен ред. Како што денеска изјави Иван Јерчик, тие бараат најпрво да се оспособи мерната станица во Битола, која подолго време не е во функција, а потоа да се откријат и оние кои го загадуваат воздухот во градот. Па да, еве веќе дојдовме до таа фаза во која што ги собравме потребните потписи за да се покрене некаква граѓанска иницијатива која што, тоест да се формулираме како некакво легално тело, ако можам така да го наречам. За граѓанска иницијатива се потребни многу повеќе потписи, но сепак и со овие повеќе од 100 потписи, минимумот е некаков на 100 потписи со кои што можеме да покренеме некаква граѓанска иницијатива, тоест да го доведеме на, да го понудиме на дневен ред прашањето за загаденоста на воздухот во Битола и колку тој е загаден. Денес имаме намера да ги однесеме потписите во општина Битола, да побараме средба со градоначалникот. Најпрво, бидејќи не сакаме да одиме преку тие правни, сите правни средства сакаме да ги искористиме, со оглед на тоа дека така и решивме во самото наше основање. Да побараме средба со градоначалникот, тој да го предложи тоа како точка на веќе на наредната седница на Советот на општина Битола, за да се утврди некаква одговорност и во најкус можен рок да се изврши поправка и санирање на мерната станица Битола 2, која што повеќе од 2,5 години не работи. Кога веќе една мерна станица не работи повеќе од 2,5 години, тогаш ни самите не можеме да утврдиме точно кои се загадувачите. Тоа им го оставаме на надлежните. Уште во самите први наши обраќања и излегувања во јавност ние напоменавме дека ние не сме никакви експерти во однос на прашањето, но сепак сме загрижени граѓани кои што бараат некаква одговорност од некого, бидејќи е очигледна е ситуацијата дека воздухот во Битола е загаден, само треба да се утврди колку и од кого е загаден. Па сега, за сега не контактиравме ниту со една политичка партија, како што и напоменавме во нашето прво излегување во јавноста, ние не сме припадници, ниту пак сме поблиску ниту до едната, ниту до другата опција. Ама тие гласаат, така? Тие гласаат, но сепак тие треба да гласаат како претставници на целиот народ во Битола, во општината и околните општини, морам да напоменам, бидејќи јас. Прашањето беше дали само ги запознавте со вашата иницијатива? Па видете вака, тие се запознаени со иницијативата и доколку сметаат дека ова не е загрижувачки, доколку сметаат дека, ете, да го искористам и нашиот слоган, за нив не се работи, тогаш слободно можат да гласаат и против иницијативата и не мора ни да бидат загрижени околу тоа. Или да гласаат за, точно, да, не прејудицирам ништо. Ако ми сметаат дека целата оваа работа не вреди никаков труд или не вреди нивниот глас да биде кренат за да се санираат овие работи и да Битола да добие почист воздух, тогаш не гледам и зошто и целото ова го правиме. СДСМ денеска преку пресконференција им се обрати на тутунопроизводителите да бидат внимателни. Додека овие произведувале легално и по прописи, некој друг нелегално се богател. Дека вие, чесните производители на тутун, се соочувате со една од најтешките реколти досега, на само десетина километри одовде, во општина Могила, некој дебело заработува од одгледување на тутун на црно. Еве фотографии од земјиштата на кои што е посаден крупнолисниот тутун тип Вирџинија. Вие знаете дека за овој тип тутун, Вирџинија, нема откупни претпријатија во земјава, а според законот тутун може да произведува само земјоделци кои што имаат склучено договор со откупно претпријатие. Не се работи за мали парцели. На десетици хектари земјоделско земјиште вон законски се произведува крупнолисниот тутун тип Вирџинија. Според информации на искусни тутунопроизводители, откупот на недозволениот крупнолисен тутун се врши за цена помеѓу 5 и 7 евра за килограм. Тоа е помеѓу 300 и 420 денари за килограм од овој тутун на црно. Колку е платена вашата чесна тутунарска мака? 110 денари, 180 денари најмногу по килограм тутун. Споро, по низа ценкања со откупувачите и влада. Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство по добиените сознанија од теренот за нелегално производство на тутун преку Државниот инспекторат за земјоделство изврши неколку контроли во периодот од 5 до 15 септември во атарот на селата Могила и Кукуречани. При контролата констатирано е дека има нелегално производство на широколисен тутун на околу 60 хектари, за кои нема склучени договори со откупни претпријатија. Нелегално производство е пронајдено кај 24 физички лица, на кои согласно Законот за тутун им е изречена казна во висина од 600 евра и им се издадени решенија за забрана на производство и пласман на овој тип на тутун. Инспекторите повторно извршија контрола и констатираа дека од 24 лица, 12 не се придржувале на решенија за забрана за производство и пласман, поради што на овие лица, согласно Законот за тутун, ќе им биде изречена казна од 1500 евра. Полицијата во Охрид со три глисери и еден хеликоптер уште од 13 септември го пребарувала морето северно од островот во потрага по исчезнатата 23-годишна Македонка Дениса Маркоска, пишуваат дел од грчките медиуми. Последната трага од Маркоска, според капетанот на бродот кој го пријавил исчезнувањето, се губи сред море на рутата од Карпатос до Касу во заливот Мирабело. Кога пристигнал бродот во пристаништето Агиос Николаос, веднаш започнала акцијата за идентификација на исчезнатата девојка под координација на критската полиција, пренесуваат грчките медиуми. Бродот имал екипаж од 48 члена и патувал од пристаништето во Родос кон Агиос Николаос. Маркоска веќе две години работела на бродот и неодамна потпишала уште еден договор за работа на истиот брод. И денеска заманаки во актуелна тера. За Хераклеа ќе се изготвува план за управување. За овие две теми по кусата пауза, останете со нас. Вашето мислење нам ни е важно, затоа што Тера телевизија е на страната на гледачите. Искажете ги вашите ставови на нашиот веб портал tera.mk. Прашањето за оваа недела гласи: дали ја следите програмата на Филмскиот фестивал Браќа Манаки? Редовно, повремено, не ја следам. За резултатите од анкетата, читајте на tera.mk или гледајте во вестите на Тера телевизија. Преку заедничка соработка на четири организации за битолска Хераклеја ќе се изготвува план за управување. Целта е повеќе институции да се вклучат со цел развој на самиот локалитет. Оливера Михајловска. Од програмата за изработка на планови за управување, дел е и Македонија, односно Битолска Хераклеја Линкестика, која е археолошки локалитет покрај останатите земји учеснички во овој проект од седумте земји од Западен Балкан. Вклучени се Албанија, Косово, Србија, Црна Гора, Хрватска и Босна и Херцеговина, за кои исто така ќе се изработува план за управување. Партнерството е креирано од четири организации, каде водечка е Фондацијата за културно наследство без граници. И еден од планова на кои се фокусирамо у Македонија. Еден од плановите на кои се фокусираме во Македонија е изработка на план за управување на Хераклеја Линкести. Она што навистина е важно е тоа што целиот процес е сеопфатен, партиципативен и се обидуваме всушност мислењето и воопшто стратешките размислувања на сите институции одговорни за овие локалитети да се соединат во еден план на управување кој ќе го одреди правецот на развој на тие локалитети. План управљања кои ќе одреди смернице развоја свих тих локалитети. Оваа соработка преку Технички совет е склучена од минатогодишно учество на битолски археолози на сличен проект кои ја покренале иницијативата за приклучување кон идејата за изработка на план за управување. Иако Хераклеја е под капата на Заводот и музеј, тоа не значи дека истата не може самостојно да функционира, што е и цел на изготвувањето на овој план. Можам да кажам дека во еден период, на пример 60-тите, 70-тите години, за Хераклеја се грижеше одбор за Хераклеја, беше самостојна и добро одеа сите работи во однос на истражување, во однос на презентација, па дури и на публикации кои што во тој период ги има доста. Затоа сметаме дека можеби ова е добар начин да се искористи Хераклеја да добие еден план за управување како локалитет и да видиме во иднина како сето тоа ќе се реагира и како сето тоа ќе се одрази на самиот локалитет. Инаку, станувањето на дел од овие седум земји подлежело на техничка подготовка и процена на потребите од ваков план на неколку локалитети во земјава, но е избрана Хераклеја како приоритет. Третиот Оскаровец кој беше во Битола е Лука Бигаци. Тој е еден од најголемите италијански кинематографери. Беше во Битола и воодушевен од сѐ замина за Италија. Маја Богоевска. Директорот на фотографија Лука Бигаци е достојно име за одбележување на тридеценискиот јубилеј на фестивалот Браќа Манаки. Човекот со долга листа на успешни филмски остварувања е гостин во Битола и ја прими специјалната награда за придонес во филмот Златна камера 300. Вели дека сѐ уште се радува на секоја награда како да му е прва во кариерата, иако постојано се преиспитува дали ги заслужува. Можеби најангажираниот италијански директор на фотографија на денешницата има со што да се пофали. Оскар, дури седум италијански награди Давид ди Донателло и уште 30-ина други од фестивали од целиот свет. За неговата повторна соработка со Паоло Сорентино вели: „Младоста е новиот наслов на филмот на Паоло Сорентино, кој што туку го завршивме со снимање, и е наш шести филм кој што сме го снимале заедно. Шест филма се многу и без сомнеж тајната на нашата соработка досега е поврзана со капацитетот да зборуваме едни со други, без да употребуваме зборови. Брзината е еден основен фактор за реализација на еден филм. Секоја минута непрецизност се одразува врз актерската игра и врз нејзината способност да го направи филмот визуелно побогат.“ Како еден од најнаградуваните кинематографери на денешницата вели: „Јас сум многу среќен човек, имав среќа да почнам многу млад, на 23 години го снимив мојот прв филм како директор на фотографија и оттогаш не сум запрел. Ја имав среќата да работам секогаш со добри режисери и признанијата пристигнаа многу брзо. И денес кога добивам некаква награда, емоцијата е иста како првиот пат. Заедно со убавата емоција останува и чувството на незаслужена награда, но тоа е веќе друг проблем со што би требало сериозно да се занимава некој психоаналитичар.“ За односот со авторите и актерите, вели дека е еден од факторите што ја прават неговата работа интересна и секогаш поинаква. Тој вели: „Јас не се ограничувам само на местење на светлото во филмот на кој работам. Јас сум и камерман и преку снимањето го создавам односот со нив со невербална комуникација и тоа е изненадувачки фактор.“ За големата убавина вели дека е многу комплексен и тежок филм. Тоа е филм, вели, што зборува за љубовта на еден град Рим и за една земја Италија, кои беа силувани и изобличени во својата убавина во овие 20-ти години моќ на Берлускони. Тој филм исто така зборува за човечката деградација што таа политичка моќ ја предизвика и остави последици на сите италијанци. Тоа е еден тажен филм, а на моменти и досаден. Поради тоа многумина се почувствуваа навредени од филмот затоа што се почувствуваа дека се претставени полошо од какви што се, вели Бигаци. За дигиталната технологија вели: „Дигиталната поддршка беше инфериорна во однос на аналогниот филм до пред 2-3 години. Веќе можам да кажам дека квалитативните резултати на дигиталниот филм се супериорни во споредба со драгиот стар филм. Дигиталната технологија е побрза, почиста, посензитивна, поекономична од филмот. Таа е огромна помош за нас, директорите на фотографија. Дозволува повеќе да се осмелиме, да бидеме похрабри. Се работи само за надминување на конзервативната мисла и промена на стилот, да бидеме пореалистични и поедноставни во осветлувањето.“ Фестивалот се подготвува и за големата премиера на филмот „Децата на сонцето“, закажана е за впеток на свеченото затворање на Манаки. Во меѓувреме доаѓа и Милчо Манчевски. Еве дел од интервјуто со директорката Лабина Митевска од синоќешната емисија „Кон ѕвездите со Тера“, посветена на Манаки. Добре дојде и како Битола те поднесува или пак ти неа? Првенствено би сакала најискрено да ви се заблагодарам на телевизија Тера и на овој убав тим, затоа што секоја година, а посебно оваа и минатата, навистина толку многу не пратите и толку многу не поддржувате и навистина тоа многу ни значи на фестивалот и на нашиот тим и мислам дека и на цела Битола. Сега за сега се издржува добро, убаво е, насмеани сме, ведри сме, со сите оние турбуленции околу, но мислам дека имаме прекрасни филмови, одлична програма, фантастични гости, така да не дозволуваме скандалите кои сопствено си ги создаваме, мислам, македонците, да се одразуваат на нас. Ова е интернационален фестивал, најдоброто од светот го носиме на Манаки, најдобрите гости ги носиме тука. И тоа е тоа. Во едно убаво расположение сме сѐ уште. Во едно од интервјуата токму за нашата телевизија, филмскиот критичар од Сараево ве пофали дека сте освен добра актерка и добар организатор. Колку е голем предизвикот да се организира еден ваков интернационален фестивал, сега веќе јубилејно, 35-то издание? Па, предизвикот е голем, затоа што секоја година сакаш да одиш едно скалило понапред. Тоа го имам кажано пред 6 години кога го преземав фестивалот, многу наивно го преземав. Од оваа перспектива никогаш не би го земала и никогаш не би го правела ова што го правам, затоа што ентузијазмот постои, но е многу тешко, навистина е тешко, тешко е од аспект што, и тоа не сакам да го кажам и мразам да го кажам и многу нечесто се жалам, но буџетски сме лимитирани и она што го правиме со буџетот кој го имаме е навистина, мислам дека чудо и некогаш осеќаш дека немаш толку креативност колку што имаш во глумата или во продукцијата, туку дека ти е многу технички и секогаш како магионичар се трудиш да сите коцки ги вклопиш. Така. Делот Ладина во пред дождот. Снимката ја видоа битолчани што емитувавме пред 20 години како изгледаш. Фантастично, да. Фантастично. Мислам дека тоа се најубави моменти од телевизијата што остануваат материјалите што можеш да ги гледаш. Така, дел од фестивалот е посветен, нели, токму на култниот македонски режисер Милчо Манчевски. Да, тоа ни е огромно задоволство. Милчо пристигнува на 18 од Њу Йорк, ќе допатува затоа што таму прави кастинг на новиот филм. Значи, шпекулација дека нема да биде нови фестивал Манчевски. Доаѓа ли? Ние му купивме карта, како нема да биде? Деновиве читаме, велат, па Милчо Манчевски, вели, ставил фотографија од Њу Йорк, не доаѓа. Да, точно е во Њу Йорк, ние му ја купивме картата од Њу Йорк. Немојте сега да ми правите вака. Да, да, доаѓа, на 17 пристигнува Македонија, на 18 тука, на 19. Ете, и на таква фотографија на социјалните мрежи може да направи дилема и да ги побрка работите. Социјални мрежи. Не, доаѓа и на наше големо задоволство, освен што ќе ја добие наградата од Друштвото на филмски работници, освен што овие денови тече неговата ретроспектива и кој што исто така киносалите се полни, исто е убаво што се согласи да направиме еден talk with, мастер клас, кој во недела ќе биде, во недела, во петок во 15 часот. Отворен за публиката, отворен за сите филмски дејци. Да. Во вчерашната емисија, меѓу другите, гостин беше и градоначалникот Талески. Колегата Башуровски со него зборуваа и за киното на Манаки и за современата опрема која ја има Центарот за култура, а каде битолчани можат да се дружат постојано со филмските достигнувања. Татковина. А неколку пати јавно кажавте дека можеби рецептот за сето ова да биде вака како што е, е Лабина Митевска, но таа сама, нели, не може да функционира заедно со вас како локална самоуправа. Зошто таа успеа еве да направи еден ваков фестивал? Видете, значи, ние не се сменивме, ние сме истите и претходно ги дававме максималните услови, меѓутоа мислам дека имавме недоразбирање во концептите. Кога се направи еден обид да се пресели фестивалот од Битола во Скопје, значи тогаш моравме максимално да реагираме, иако и тогаш ги дававме практично сите поволности или сите услови кои што може една општина да ги даде, впрочем тоа го правиме и денеска. Се разбира, се подобруваме од година во година, секоја година сакаме да дадеме што повеќе услови, за да имаме подобар фестивал, да го подигнеме реномето, квалитетот и така натаму, меѓутоа тогаш имаше големо недоразбирање во концептите. Апсолутно, јас не можев да се согласам дека фестивалот на филмската камера, интернационалниот фестивал, значи Браќа Манаки, да биде во друг град. Значи не може, тоа едноставно таму не припаѓа, припаѓа овде. Значи тие може да си прават еден, два или пет други филмски фестивали, нека бидат и подобри, нека бидат и поинакви, меѓутоа таму не може да функционира фестивалот Браќа Манаки, затоа што тој вистинската точна вредност ја има точно овде во Битола, значи на оваа кота, во оваа точка на Балканот, затоа што историјата тоа го кажала, значи не сме го кажале ние. Наша обврска е да го почитуваме она што е вистина и затоа е најдобар фестивалот во Битола. И затоа тие ќе добијат, нели, кино, а во оваа сала ја имаат во моментов најмодерната техника за кинопроекции, 30.000 публика за неколку месеци, тоа е рекорд што во последните 20 години според Државен завод за статистика не е постигнат. Видете да ви кажам, значи, деновиве има повеќе теми што се однесуваат на Битола, токму така, браќата Манаки, ние, луѓето кои што денеска живееме во градот, ценевме дека треба да се оддолжиме, токму за нив го правиме киното Манаки, киното во кое што тие работеле, одиме со реконструкција, се надевам дека за скоро и втората фаза ќе ја започнеме. Ова кино исто така е најопременото кино, значи со најдобрата техника, со најдобрата опрема, не затоа што треба да се пофалиме, туку бидејќи таа е последна набавена од сите опреми за сите 3D кина во Република Македонија, така што практично го имаме најдоброто технички, технолошко остварување или нешто возможно што може најдобро да се инсталира во 3D киносалите, токму во оваа сала. Оттаму мислам дека сега и сликата и звукот се на високо ниво и се разбира, многу се битни копиите, односно во какви формати ги добиваме филмовите, затоа што не секој филм може да ги користи поволностите во салата што ги имаме. Многу зависи, значи, како го добиваме. Ако го добиеме во соодветна техника или технологија, значи во 3D, тогаш апсолутно максимални се поволностите, тоа може да се следи во оваа сала. Но доколку добиеме, на пример, стерео или друга варијанта, или во друг формат филм кој што е пристигнат во Битола, тогаш тој не може максимално да се следи, но ќе се следи просечно како во останатите кина. Така што мислам дека и тука предностите се веќе големи и се надевам дека со квалитетниот избор на наслови и добри филмски продукции, дека публиката максимално ќе се врати во киносалата, а тоа не зависи само од нас, нели, се зависи од организаторите, од селекторите на филмските наслови, од гостите кои што ни доаѓаат и не е целта само овие неколку дена, само овие 7-8 дена да бидат присутни љубителите на филмот во киносалата, туку тенденцијата и целта е тие преку целата година да си одберат своји филмски содржини и да доаѓаат и да ги гледаат филмовите. Еве што донесува светот на Актуел. Парламентот на Украина му даде посебен статус на Донбас. И за други вести од светот, по кусата пауза, останете со нас. Во Битола презентирани изложбите „Пример на хуманост“ и „Спомен слики незаборавни животни истории од 20-тиот век“. Се одржа третата Балканска конференција на кинематографери. Рускиот филм „Левијатан“ ги воодушеви битолчани. Во Шкотска денеска е последниот ден од кампањата за престојниот референдум за независност. Утре гласачите ќе треба да се изјаснат дали се за отцепување или за останок во рамките на Велика Британија. И двете страни се обидуваат до последен момент да ги убедат неопределените гласачи да го дадат гласот токму за нивната опција. Британските медиуми јавуваат дека полицијата ќе биде во состојба на зголемена готовност утре и задутре, без разлика на исходот на референдумот. Последните резултати од анкетите покажуваат тесна разлика меѓу оние кои се за и оние кои се против отцепувањето, со блага предност на гласачите кои сепак би сакале Шкотска да остане во Велика Британија. Европската унија може да издржи 9 месеци без испораките на гас од Русија, соопшти рускиот портал Виести, повикувајќи се на представници на Европскиот парламент. Според пресметките на европратеникот Јачек Сариус Волски, гасот од Руска Федерација делумно ќе се компензира со испораки од Алжир и Норвешка. Тој потсетува дека струјата на 30% од потрошувачката на енергија во рамките на Унијата е обезбедувана од Русија. Цело време Европската унија ќе троши гас од складишта и ќе купува гас од алтернативни снабдувачи од Алжир, Норвешка и течен природен гас од САД. Пред една година беше спроведена слична анкета за поединечен случај, ако Европската унија сака да го користи гасот како санкција, вели Волски. Парламентот на Украина му даде посебен статус на Донбас. Усвоениот закон за амнестија ги одредува и условите под кои лицата опфатени со него се ослободуваат од кривична и административна одговорност, додека законите за широка автономија на источните области поднесени од украинскиот претседател Петро Порошенко вклучуваат самоуправа на источноукраинските територии околу Донецк и Луганск, контролирани од проруските бунтовници. Предвидени се предвремени локални избори во овие региони. Еболата е закана за глобалната безбедност. Американскиот претседател Барак Обама ја опишува епидемијата од смртоносната ебола во Западна Африка како закана за глобалната безбедност. Обама најави поголема помош на САД во обидот да го запрат нејзиното ширење. Тој истакна дека Соединетите Американски Држави ќе испратат дополнителни 3000 трупи во Западна Африка и дека борбата против еболата подразбира глобална поддршка. Светската здравствена организација предупреди дека од вирусот на ебола досега загинаа речиси 2500 луѓе. На Балканот годинава се случија најголемите поплави на овие простори, како што можеби немало во последните 100 години. Дали овие катастрофи ќе станат секојдневие? По обилните дождови што летово ја зафатија Србија, Македонија, Босна, Бугарија, Хрватска, опасност од ново невреме сѐ уште постои, особено по поплавите од изминатата недела, кои направија хаос, а однесоа и неколку жртви. Новиот циклон Талија во Босна повторно поплави неколку општини, а во Црна Гора невремето предизвика проблеми во повеќе градови, особено во Бар и во Улцин. Силни грмотевици, проследени со пороен дожд, изминативе денови зафатија голем дел од Далмација. Најлошо било во Водице, Шибеник, Сплит и Макарска. Сега и за времето во наредните денови. Какво ќе биде времето утре во Европа? За времето утре на Балканот. Какво ќе биде времето утре во Македонија? Следува временската прогноза за времето утре во регионот. Какво ќе биде времето утре во Битола? Следува временската прогноза за следните денови во Битола. Какво ќе биде утре времето во Ресен? Следува временската прогноза за следните денови во Ресен. Еве ја прогнозата за времето утре во Прилеп. Какво ќе биде времето во наредните денови во Прилеп? Какво ќе биде времето утре во Кичево? Следува временската прогноза за следните денови во Кичево. Тука е крајот на Актуел. Благодариме што бевте со нас. Се гледаме утре во 4:55.